Укажуваме дека инцидентот што се случи вчера врз собственикот на порталот Доказ МК, во која што Маријан Стаменковски заврши со скршена глава и скршен нос со метални шипки, ја прелева чашата на трпението што може да има понатамошни сериозни последици. Надлежните органи, пред се професионалците во Министерството за внатрешни работи, мора веднаш да најдат сила да одолеат на партиските притисоци, да отворат истрага и да го расветлат вчерашниот вандалски напад врз собственикот на порталот Доказ МК, но и сите претходни, а ги има многу. Повторуваме дека тоа што во владата се уште седи тепачот на собственикот на порталот Мактел, лично вице-премиерот Владимир Пешевски, без да биде покрената каква било постапка против него, упатува на скандалозниот факт дека нарачател на овие насилства е самата власт.